Во време на пандемија починаа четворица пациенти од Сдруженијето Храбро Срце. Ја изгубија шансата за живот додека чекаа трансплантација на срце. Застрашувачка е информацијата дека во изминативе нешто повеќе од 6 месеци, колку што трае кризата со коронавирусот, бројот на пациенти впишани во националната листа за трансплантација се зголемува. Најмладиот пациент е девојче на 13 годишна возраст. Ова се многу тешки, чувствителни и сензитивни теми, што ние возрастните не можеме да ги поднесеме, нели, а камоли мали деца. Од месец на месец се зголемува таа критична маса на млади пациенти кои што стануваат реципиенти на пумпи, а следен чекор за нив е трансплантација на срце. Мораме да напоменеме дека кај поголем дел од пациентите наши, причината поради таа срцева слабост е токму вирус. Вирусолошко потекло, кој направило штета на срцевиот мускул и нема друго решение во овој момент во Македонија, туку само пумпи на срцето. И додека целото внимание е свртено кон коронавирусот, се заборави на овие пациенти на кои секој ден им е подрок. Тие стравуваат бидејќи здравјето им е многу кревко. Охригјанецот Александар Димовски е еден од 20 темина кои чекаат трансплантација, а веќе 9 месеци живее со вештачко срце. Неговата мајка раскажува како е да се биде родител на чедо кој не знае што ќе му донесе утрешнината. Тесок, многу е тесок животот, со патери, со струја на вечер. Требам да се полнам на струја, ми е страв да не се наполнати патериве, да не ми се испразнат. И овај не е сиот таков лес. Само си мислам во ноќта, дали детено ќе добиот срце, дали ќе ме остане живо. Многу е тешко да бидеш мајка на вакво дете и да чекаш секој минут дали нешто ќе му се деси. Јас не знам, можда имат по-храбри мајки. Јас толку можам, се борам, колку да и го тешам, и го бодрам, и му велам, ќе слушнет институцијеве, сигурно ќе побрзат за да ве спасет и ќе изживеет. Од Сдруженијето Храбро Срце апелира да се подигне свеста за донирање на органи, но и да се пробуди свеста кај надлежните институции конечно да превземат одговорност и да им помогнат нови пациенти на кои пумпите им откажуваат и се во критична состојба.